Ако не следевте вчера во Фактор Здравје, сигурно знаете дека оваа недела или седмица е Европска недела на имунизацијата или вакцинацијата, а вчера се одбележуваше и Светскиот ден на планетата Земја. Денес пак се одбележува Светскиот ден на книгата и секој ден, буквално секој работен ден, е всушност ден за Фактор Здравје. Ви посакувам добар ден и денеска со темата и гостинката кој што ќе ги најавам веднаш по првиот джингл. Денеска во Фактор Здравје зборуваме на тема интеракција на лекови, тема која што до сега не сме ја третирале и оттаму возбудата повеќе да откриете работи кои што се интересни пред се, факти кои што се важни во однос на дејството на лековите и она што е најважно како е најсоодветно лековите да се земаат за да постои одредена интеракција меѓу нив. Споменатата тема денеска ќе обработиме со магистар фармацевт Билјана Божиновска, менаџер на аптеките ДНА Анифарм во трговскиот центар Капитол и на селба Хром во Скопје. На почеток ја поздравувам госпоѓа Божиновска, како сте и добро дојдовте во Фактор Здравје. Одлично, благодарам на поканата и повторно задоволството и од моја страна. Исто така и од моја, и денеска ќе зборуваме за интеракцијата на лекови, нешто што до сега не сме го третирале и оттаму повеќе би рекол за почеток е доволно како тема само да споменеме. Ви посакувам убаво да се чувствувате, а разговорот со госпоѓа Божиновска ќе следува по првиот блок реклами. Останете со нас. Приватна здравствена установа по стоматологија, Ургентен стоматолошки центар, специјалистичка установа по орална хирургија, Нова Дентал Груп Скопје. Закажете термин на 2060666 и на 2060999. Отстранете го црвенилото и сопрете иритацијата на вашите очи. Разбистрете го погледот со нафазолин офта капки за очи. Пред употреба прочитајте го упатството или консултирајте лекар или фармацевт. Ранитидин шумливи таблети ви помагаат за ублажување на симптомите на горушици и отежно товарење, како и против зголемена киселост во желудникот. Ранитидин шумливи таблети, празник за вашиот стомак. Пред употреба прочитајте го упатството или консултирајте лекар или фармацевт. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Кога сте нервозни, психолошки напнати, кога не можете да заспиете. Со еден збор, кога сте под стрес. Не секогаш помагаат само медикаменти. Свртете се кон природата, таа ни нуди многу можности. Мој избор, а воедно и моја препорака е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справувањето со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреба и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Пред да ја представам уште еднаш гостинката и темата која што денеска ја нудиме, подсетување за сите јавни и приватни здравствени установи во Република Македонија дека на 323-6601 можете да не контактирате нас во Фактор Здравје заради остварување на идна заедничка соработка, а сите овие совети кои што ги нудиме на продолжен начин би рекол 24 часа дневно можете да ги консултирате и на www.ih.mk, страница на која што ќе најдете многу, многу практични и превентивни совети во однос на здравјето и здравите навики. Денеска во Фактор Здравје зборуваме на тема интеракција на лекови, тема која што ви ја презентираме преку гостувањето на магистар фармацевт Билјана Божиновска, која што е менаџер на аптеките ДНА Анифарм во трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје. На почетокот би сакал госпоѓа Божиновска веднаш да објасниме што представува интеракцијата на лековите.
Интеракција на лековите подразбира значи како ликот кој ќе се внесе во човековиот организам може да реагира значи не само со храната, туку и со останатите ликови кои што паралелно се внесуваат и истовремено неговата интеракција значи со додатоците во исхрана кои што во почесто време луѓето се повеќе ги практикуваат и исто така како интерагира самиот лек со понекогаш на дворишната средина поточно обезрачењето. Така да кога ќе споменеме под поимот интеракција се подразбира еден широк спектар на можности на действото на лекот, затоа што кога лекот се испитува во значи, лабораториски услови, се дава идеална средина, значи киселост на желудник и идеална средина во кој што се гледа колку брзо тој облик се растопува, се ресорбира во клинички услови, меѓутоа, во пракса секогаш не е така, затоа што пациентите првенствено сите различно го сваќаат начинот на апликација на лекот, сите различно го внесуваат, некои практикуваат одредени други течности освен водата да го кога ги внесуваат лековите, па повторно тука имаме една можност за нова интеракција и како што споменав се почестата употреба на додатоците во исхрана, самата храна и така натаму. Кога зборуваме за интеракцијата на лекови, рековте веќе не мора да се земаат повеќе лекови, туку доволно е еден лек да се внесува во организмот за да постои таа интеракција како што рековте со самиот организам, на дворешната средина и условите во организмот, па ме интересира кога тоа ќе се земе предвид, што таа интеракција подразбира, дали кога ќе се земе некој лек како што рековте, дали со вода, млечен напиток, газиран пијалак, дали е значењето и влијанието или искористувањето максимално на ефектот максимален или што треба да се пие и дали воопшто так треба да се пие некој напиток со лекот. Да. Секогаш кога се земаат лековите, без разлика дали се таблетки, капсули или е тоа без разлика сируп, па ако има потреба и посем сирупот, значи праксата е секогаш да се внесе водата, значи како течност со која што се подпомага апликацијата на лекот. Газираните пијалоци, поточно јаглеродниот диоксид што е во самиот газиран напиток, потоа одредените овошни сокови кои што исто така се богати со витамин С, кои што исто така прават промена на киселоста во желудникот. Поготово млечните производи кои што се богати со калциум и голем број на минерали може да направат значи комплексен состав значи и да направат несоодветна pH средина во желудникот со што ќе се намали ресорпцијата на лекот. Значи киселоста во желудникот е еден многу битен фактор, а втор битен фактор е сите оние додатоци на минерали и други компоненти кои што се внесуваат со самата храна или овие напитоци. И самото тоа значи може да направи неправилна ресорпција. Ефектот од лекот го очекуваме во оние случаи кога ќе имаме барем 80% значи ресорбирање на активната субстанца. Меѓутоа ако лекот интерагира со некоја од овие субстанции, не само што нема да се ресорбира, туку може онака како што сме го внеле да направи едно комплексно соединение и исто така да се елиминира преку изметот и преку дигестивниот тракт без да очекуваме никаков ефект од самиот лек. Практично и тогаш во таквите случаи наместо саканиот ефект може би и да се случи некој несакан ефект да не го постигне своето дејство тој лек да, што се зема. Токму така, несакан ефект поготово, значи кога станува збор пе за алкохолот како можност бидејќи голем број од пациентите почесто и прашуваат дали смее кога внесуваат одредени препарати да земаат и алкохол. Алкохолот, знам дека обично тоа не се препорачува, но во никој случај не се препорача, поготово кога станува збор за внесување на паралелно на седативи или препарати кои што како невролептици делуваат на централниот нервен систем, самиот алкохол може да го потенцира уште повеќе нивниот ефект, па да дојдеме до многу несакани ситуации. Не само што тие пациенти не се способни да ги извршуваат значи нормалните активности во текот на денот, а поготово да управуваат со моторни возила и машини, што самото по себе би донело значи многу понатамошни несакани ефекти од неправилниот внес на лекот. Околу овој аспект би се навратиле подоцна, но тука само сакам да искористам уште една можност и прилика да ве прашам. Рековте дека водата е таа што најчесто и најдобро треба да се зема за да се абсорбира лекот, а што е со времето или интервалот на земање на лековите? Група на лекови се земаат пред јадење, по јадење, меѓу оброци. Така, тоа е повторно како лекот интерагира со самата храна. Постојат голем број ензими кои што во основа бараат значи да се внесат пред оброк, најмалку половина саат до час време за да може самиот лек значи соодветно да се ресорбира. Потоа тука е одредена група на на пример ацетилсалицилната киселина од добро познатиот аспирин кој што пациентите најдобро да го внесуваат пред јадење за да имаме негова максимална ресорпција и искористливост.
имаме голем број на препарати кои што пак се препорачува да се взимат после оброк, бидејќи со самото јадење и оброкот, значи во основа се зголемува киселоста на желудникот, а на одредени ликови им треба поголема pH, значи кисела средина, поголема кисела средина, значи пониска pH во желудникот, за да може истиот лек соодветно да се ресорбира. И тук имаме различни варијации кои што верувате и текако ке лековите, кога зборуваме за лековите, се добро испитани, заради тоа мора секогаш пациентите да се придржуваат спрема оние начала дали производителот го декларира лекот да се земе пред оброк или после оброк. Например, железопрепаратите кои што се практикуваат за терапија за анемија, истовремено е најдобро и најпогодно да се земат пред оброк и секогаш во комбинација со витамин С, каде што може постои значи веројатност да железото, кој што најчесто е како тровалентно железо, треба значи да се редуцира до дволентно за да организмот го искористи. И тоа секогаш и најдобро се исполнува кога желудникот е празен, значи и ресорпцијата во овакви случаи е најголема во највисок процент. Меѓутоа имаме пациенти кои што имаат неподносливост на овие препарати и повторно јас би рекла во секое правило постојат исклучоци и тие исклучоци се применуваат кога пациентот на пример не може да го внесе овој препарат на железо, значи на гладно поради неподносливост на кадењето, мачнините. Исто така имаме пациенти кои што имаат проблем со чир на 12 палачно црева, чир на желудник, со хиперсекреција на желудечна киселина, па повторно аспиринот не може да го земе на гладно. Е, кај таквите исклучоци велиме дека докторите вообичаено препорачуваат препаратот да го земат и после оброк, меѓутоа оброкот нормално да биде, значи да не изобилува со млечни производи, во најчесто кај таквите препарати и пречи во главном калциумот, магнезиумот како минерали. И во тие ситуации, значи ресурсите на препаратот ќе биде помал, меѓутоа ќе се избегнат па неговите несакани ефекти. Тука е она што докторите и ние фармацевтите секогаш велиме дека се одмеруваат условите, се индивидуализира терапијата, секогаш во интерес да пациентот значи добие најдобри и најмногу поволни ефекти од самиот препарат, а да се намали несаканите ефекти од лекот. Сигурно и вие од практичното ваше искуство во аптеките ТНА Анифарм, кога имате пациенти или луѓе кои што прашуваат, рековте, производителот декларира еден начин на земање и кога временски тоа да се зема, но секогаш, секогаш има сигурно исклучоци за кои што веќе зборувавте и пристапот го индивидуализирате во тие случаи. Да, се индивидуализира секогаш, рековме со цел да се постигне ефектот, а да се намалат несаканите ефекти. Например, во поново време имаме голем број препарати каде што синергистичкото делување, значи на самите активни субстанции се вметнати во еден препарат за да се постигне нивниот максимален ефект, да се подпомогнат еден со друг и на крајот на криштата, значи да се намалат нивните несакани ефекти. Спомнавме еве повторно ќе се навратам на еден препарат со железо, каде што само железото доколку се внесе многу често немаме брза корекција на состојбата на анемија. Меѓутоа железото внесен со фолната киселина, со B12, со бакарот и витаминот се заедно во еден заеднички препарат и текако значи поволно делува затоа што тука имаме едно синергистичко делување на сите овие компоненти, еритропоизата е значи максимално зголемена и самиота продукција на еритроцити богати со хемоглобин на повисоко ниво. Тука кај ваквите препарати имаме многу подобри резултати за да на краток временски период имаме подобри ефекти, а се намалат несаканите ефекти на поединичните препарати доколку секој засебно би се земал во терапија. За момент сакам да ве потсетам дека на 609-1924 и 609-1925 ги очекуваме вашите јавувања и прашања. Доколку сакате активно денеска да дадете придонес во Фактор Здравје, зборуваме на тема интеракција на лекови со магистер фармацевт Билјана Божиновска, која што е менеджер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје. Уште еден аспект кој што го споменавте на почетокот во однос на лековите и времето кога се зема или временските услови или околината. Факт е дека сме во пролет календарски, но на повидок е веќе и летото, па колку фотосензитивност или чувствителност на овие временски промени делува или не делува врз интеракцијата, односно действото на лекот врз организмот и обратно. Да. Имаме многу чести фотосензитивни активни субстанции лекови, значи кои што подејство на самата сончева светлина и самиот лек кој што е внесен може да даде значи појава на одредени пеги, флеки,
фотосензитивност, значи и заради тоа секогаш се одмерува доколку потребата за самиот лек е неопходен да се земи во летниот период, секогаш пациентите се советуваат да не се изложуваат на многу јако сонце или пак доколку се изложуваат да се заштитат со поголем заштитен фактор, значи научари за сонце, за на тој начин значи се заштитат колку може од УВ зраците. Токму е овој нов аспект каде што многу често пациентите не го знаат, меѓутоа антибиотиците, тетрациклините, еден лидаприм, поточно сулфонамидите се исто доста фотосензитивни субстанции кои што токму ваквата реакција со УВ зраците во летниот период се јавува. Или се потенцира на некој начин. Се потенцира, да. Токму заради тоа, среќа што најчесто голем дел од нив значи се користат и во зимските периоди каде што помалку имам изложеност на УВ зраци, меѓутоа секогаш апелот од страната на самите доктори на фармацевтите е да се внимава при изложувањето на УВ зраци. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот, а веќе во вториот ќе продолжиме со разговорот и денешната тема која што ви ја нудиме овде во Фактор здравје. Имав син 2 предизвикан од вирусот HPV. Информациите што ги добив велеа дека син 2 предизвикува карцином на грло на матка. Докторот како дополнителна терапија ми препорача и антиоксидант G132 плюс натурал со објаснување дека вирусите во кои што спаѓа и HPV вирусот се уништуваат со антиоксиданси. После 3-месечна терапија на антиоксидансот G132 плюс натурал, ПАП тесто покажува дека немам повеќе син. Денес се чувствувам здраво, имунитетот ми е во подобра ситуација, а стресот го контролирам. Сето тоа благодарение на G132 плюс натурал и денес тој е верен придружник во мојот живот. Ранитидин шумливи таблети ви помагаат за ублажување на симптомите на горушици и отежнато варење, како и против зголемена киселост во желудникот. Ранитидин шумливи таблети – празник за вашиот стомак. Пред употреба, прочитајте го упатството или консултирајте лекар или фармацевт. За да го избегнете оксидативниот стрес и да го подигнете имунолошкиот систем, за да се заштитите од преку 100 хронични заболувања и да го спречите напредувањето на слободните радикали кои се главни причинители на тешки заболувања, користете G132 плюс, една капсула пред доручек и пред вас имате сигурна формула за долг и здрав живот. Отстранете го црвенилото и сопрете иритацијата на вашите очи. Разбистрете го погледот со нафазолин офта капки за очи. Пред употреба прочитајте го упатството или консултирајте лекар или фармацевт. Продолжуваме денешното издание на Фактор здравје, во кое што уште еднаш ве поканувам на 609-1925 и 609-1924, двата телефонски броеви кои што ви овозможуваат директен контакт со нас овде во студиото. Зборуваме на тема интеракција на лекови со господја Билјана Божиновска, која што е магистар фармацевти, воедно менеджер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје. Ја споменавте синергијата или тоа на дополнување на дејството на лековите, па ме интересира што се случува кога имаме ситуација каде што на некој начин имаме два спротиставени лека или кои што се контраиндицирани при одредена состојба, како некоја хормонска терапија, например, или тромбоза, што во тие случаи, како се индивидуализира пристапот и што вие како фармацевти, заедно со лекарите, нормално препорачувате во тие случаи? Да. Има ситуација каде што имаме третирање, например, еве спомнавте со естрогени хормони, кои што сами по себе значи знаат да направат и проблеми од типот, например, со згуснување на крвта и појава на тромбофлебит, кој што сам по себе значи доста опасна ситуација. Тромбофлебитот значи представува појава на формирање на тромби кои што може да бидат значи и животозагрозувачки. Во такви ситуации секогаш се одлучува
за кој третман е приоритетен да се направи. Хормоналната терапија е ништо што во главном значи може да се одложи во вакви видни ситуации секогаш што оди кон тоа да се интервенира на состојбата која што е животно загрозувачка. Значи секогаш што оди кон употреба на препарати кои што во тие дадени ситуации ќе разредат крвта, ќе спречат понатамошно значи формирање на тромби кои што рековме може да значат и фаталноски одредени пациенти и заради тоа велам дека секогаш докторите кога станува збор за ваква сосема контраиндицирани ликови при една индикација се одредуваат сепак да ја средат првенствено животот за грозлувачката состојба. Или потешката состојба. Потешката состојба. Зашто естрогените хормони, значи, во главном се даваат во одредени индикации каде што се третира, значи, стерилитет, каде што имаме правилна овулација или во дадени други ситуации, кои што се моменти кои што може да значи, почекаат и подоцнеш третман. Не е нешто што мора веднаш итно или во моментов да се средили. Тоа се одредени контрацептиви кои што се користат, а во себе содржат повторно естрогени хормони, кои што се исто така во такви ситуации, таа терапија мора во секој случај да се прекине. Рековте во едно од претходните излагања дека и додатоците во исхрана кои што се поголем број на луѓе не мора да се пациенти превентивно ги користат, секако се дел од интеракцијата на лековите, па еве конкретно сакам да ве прашам оно што е наш пријател и поддржуваш G132 и G132 Plus Natural, како вие како магистар фармацевт препорачувате да се зема? Дали е контраиндицирано со некој лек или може да се зема и временски и со што да се пие? G132 во самата препорака секогаш вели да се земе наутро, значи на гладно, затоа и препораките во главном кај ваквите производи е како додаток го исхрана и најдобар ефект се постигнува која ќе се земе на гладно, не заедно со останати препарати. Препораките секогаш следат кај голем дел на витаминско-минерални производи, значи да се земат после оброк. И јас секогаш препорачувам, верувам и нашите колеги, дека не треба секогаш да се земат заедно со лековите заради токму тој момент што немаме испитана индикација, односно немам испитана интеракција на самиот лек со тој додаток во исхрана. Препараките за G132, тука можам само да напоменам дека токму оваков комплексен препарат, каде што имаме повеќе компоненти што делуваат антиоксидативно, значи еден голема група на антиоксиданси, препарати кои што спречуваат агрегација на тромбоцити, препарати, мислам, компоненти кои што ја подобруваат, го подобруваат прочистувањето на црниот дроб, значи сите заедно се искористени во една еден препарат, затоа што еден со друг се надоврзуваат, значи синергистички делуваат и си го потикнуваат своето делување, за да на крај добиеме еден комплексен состав, да во една капсула имаме третирање на повеќе индикации. Таквата комбинација се користи и во голем број лекови. Например, имаме голем број антихипертензиви, кои што кај одреден пациент пие АЦ инхибитор и пие посебно диуретик. Меѓутоа, и диуретикот и антихипертензивот АЦ инхибиторот се ставени во еден заеднички препарат со цел да се потенцира нивниот ефект, а да се намалат несаканите ефекти. Токму таа интеракција во такви комбинирани лекови фармацевската индустрија ги искористила секогаш со цел да се намалат бројот на лековите што се зема во терапија, а при тоа да се потенцира еваква позитивна интеракција меѓу активните субстанции. Да го слушнеме првото јавување, веќе некој имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Дали ме слушате, повелете? Јас ве поканувам уште еднаш да се јавите доколку не сте на линија 609-1924 и 609-1925, телефонски броеви кои што ги имате испишано, веќе нам пашите мали екрани. Дали уште еднаш еве обид да направиме? Добар ден, дали се слушаме? Добар ден. Да, добар ве слушаме, господјо, повелете. Ве молам, ме интересира суплементите. Како се пијат? Дали секогаш после јадење и со колку вода? Благодарам за прашањето. Само што одговоривте на еве уште една што. Да, дека има одредени суплементи кои што исклучува препорачува самиот производител да се земат на гладно, значи пред јадење да не се комбинираат со храната, меѓутоа поголемиот дел на витамини и минерали самите производители ги препорачуваат послем из храната и најдобре јас велам послем внесот на одредено овошје, зеленчук, затоа што кога имаме вишок желудечна киселина, значи во основа искористувањето на овие суплементи е
многу подобро кај ваков комплексен состав. Меѓутоа, кај Г132 ради ензимските и други дополнителни компоненти, значи во основа се препорачува предобрак. И дали да се пие со вода? Секогаш со вода, количината на вода е индивидуална, значи според мене секогаш да се земе онолку количина вода колку што е доволна за да се проголта препорачаната доза. Ништо ниту помалку, ниту повеќе. Уште еден аспект во однос на интеракцијата на лековите или категорија на пациенти многу голема, би рекол, и од ваше искуство во ДНА, аптеките ДНА Анифарм се сигурно лицата кои што имаат одредено хронично заболување. Дали е тоа диабетес мелитус или кардиоваскуларно некое заболување или некое друго хронично заболување кое што за жал треба да го третираат и држат под контрола до крајот на животот, што е со интеракцијата на лековите кај овие лица кога ќе треба покрај таа хронична терапија да земат еве можеби и додаток на исхрана, некој суплемент или треба да земат некој антиревматик на пример или некој препарат кога имаат одреден проблем, како оди таа интеракција, како се комбинираат лековите во тие случаи? Многу често и самите доктори ги комбинираат лековите со цел, рековме, да постигнат максимален ефект во терапијата. На пример, еден антиревматик многу често го комбинираат со одреден препарат кој што е намалува киселоста во желудникот, бидејќи сите во главном најголемиот дел на антиревматици предизвикуваат изголемување на желудочната киселина и комбинирање тоа интеракцијата на овие два лека е у суштина она што сака докторите да го постигнат со цел да ги намалат несаканите ефекти од антиревматикот. Повторно имаме комбинација на голем број препарати каде што ви реков, мислам дека во една од претходните емисии напоменавме дека терапијата се комбинира зависно од состојбата на пациентот. Например, со холтирите се гледа точно во кој период од 24 часа имаме покачување на крвниот притисок, зголемување на срцевиот ритам и врз основа на тие податоци интернистите прилагодуваат дали наутро треба да се земи бета блокатор, дали во текот на денот, значи во предпладневните часови најчести тогаш и се препорачуваат диуретиците кои што исто делуваат врз намалување на крвниот притисок, потоа препаратите што се наменети за намалување на маснути, најчесто препараките одат навечер пред спиње, зашто метаболизмот на масти е токму најголем во вечерните часови, кога метаболизмот е, значи, во мирување. И имаме голем број, например, други препарати, од типот, например, препарати за хиперплазија на простатата. Еден тамсулозин сам по генерика, значи алфа блокатор, кој што, освен тоа што намалува хиперплазијата, односно ги намалува симптомите на често мокрење кај пациентите, истовремено предизвикува и намалување на притисокот. Пак и голем број пациенти кои што имаат нормален притисок, кога ќе го земат тој препарат преку ден, им се јавува вртоглавица, кој што како еден од несаканите ефекти. Па токму за да се намалат тие ефекти, обично докторите препорачуваат ни за да се земе во вечерните часови. Токму тука се оние прилагодување на терапиите индивидуално зависно од пациентите. Повторно кај антидиабетиците, кога станува збор, значи тие најчесто се земаат со самиот оброк, зашто тие најдобро се искористуваат, значи додека пациентот има внесна храна во желудникот и кога, нели, имаме зголемена киселост. Индивидуална е терапијата и заради тоа рековме дека имаме и прилагодување. Значи и во секое рековме правило постои исклучок, секогаш со цел да се постигне максимален ефект на лекот. Во однос на додатоците на исхрана, значи повторно ќе нагласам дека едни се препараките од самиот производител, а друго е и прилагодување на хроничната терапија на пациентите. И најчесто секогаш и најдобра препорака е да пациентите имаат почести оброци, не толку обилни во текот на денот, за да можат да ги скомбинираат кај ваквите хронични пациенти кои што земаат повеќе, значи, терапија, да искомбинираат да посем секој даден оброк земат одреден препарат кој е наменет да се земе посем самиот оброк, а притоа да не мешаат два или повеќе лекови од кои што некогаш и не сме ни самите сигурни како може меѓу себе да интерагираат. Поготово кога станува збор за лекови што се наменети за третирање на различни болести. Хормоналните препарати, например, една субституциона терапија за тиреидната жлезда во главном се зема наутро на гладност. Значи, хормоните бараат и најубав ефект имаат кога се внесени сами, значи, кога немаат во желудникот ниту храна, ниту додаток во исхрана. Така да, заради тоа велам дека пациентите мора да се советуваат, значи да прашуваат кај своите матични доктори, да прашуваат во аптеките како да ги дозираат своите лекови, затоа што многу полесно е да превенираме, како подобро е да превенираме него откако ќе настане компликацијата од неправилната употреба, повторно да треба наново да делуваме. Веќе имаме уште едно јавување. Добар ден, повелете. Ало, добар ден.
Дали сте на линија, повелете, зборувајте. Ало? Ало, добар ден, господи. Добар ден. Добидовте во Фактор Здравје. Поздрав до гостинката и до вас. Имам едно прашање. Благодарам. Повелете. Дали треба да се дава сиров за алергија на деца, ако не ми испитано алерготест, немаме правен алерготест, а ни дадоа сиров за алергија. Дали треба да го дадеме сиропот? Или треба да направиме алерготест? Да. Добро. Штом докторот, сега се пријатно. Сега е период на пролет, каде што многу често се јавуваат дури и бронхопневмонии, кои што многу често се сомневаат дека токму се на алергиска основа. Иако нема направено испитување за алергија, штом докторката препорачала да се земе антихистаминик, јас сметам дека не треба воопшто да се сомнева, затоа што антихистаминикот, овој лек кој што се дава за алергиска реакција, ќе ги намали симптомите на самата болест. И многу често пракса во последно време, бидејќи многу честа појави имаме на алергија, е да самата дури антибиотска терапија се комбинира со антихистаминска терапија со цел да се подобри, да се намалат симптомите, бурните симптоми што ја дава самата алергија. Иако не се знае кој алерген е во прашање, сепак после завршувањето на клиничката слика, кога ќе се истретира детето, кога ќе се или без разлика дали е дете или возрастна особа, која ќе се доведе во една нормална здрава состојба, после некои се 10 до 15 дена од прекин на терапијата со антихистаминик, може повторно да се отиде тогаш на испитување на алергиска реакција, зашто во ваква состојба кога имаме акутен третман, не смееме да го ставиме пациентот без антихистаминик. Според мене нема сумне штука дека штом докторот да препорачал дека мора да се земе, да. Благодарам за вашето јавување, господи, а добре дојде до следното, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Повелете, господине, драго ние што ве слушаме. Гостинот, поздрав до емисијата. Благодарим. Много кратко прашање, ме изненади гостинката со тоа што кажа за танисот дека може да се земе навечер. Јас 10 години може да и повеќе земам. И на самиот него пишува дека се зема после првиот оброк, ако се заборави после вториот. Танизот? Да. За танизот? Да. Па сега, а иначе, навистина има дејство на притисокот. Аха, имате вртоглавица, ама... Нормален, па го намалува, навистина тоа. Така, дали вие ги чувствувате тие несакани симптоми во текот на денот? Вртоглавица, омалаксаност... Или не? Не изразено. Не изразено, добро. Затоа реков дека во секое правило од опасството постои исклучок. Тој го потенциравме. Тој го потенциравме дека точно е дека најчесто се дава наутро или допладне, меѓутоа имаме пациенти кои што овие симптоми се толку изразени да не можат во текот на денот да функционираат токму поради намалениот притисок. И ние многу често во праксата се среќаваме каде што уролозите на низот го препорачали навечер, се со цел да ги намалат несаканите ефекти. Таков пациент кога ќе го земе танизот навечер и одлично ќе спие, поради нискиот притисок, тие несакани ефекти ќе бидат во негова добробит, а притоа танизот токму така, а танизот ќе си го направи својот ефект бидејќи неговото дозирање еднаш дневно. Еднаш во 24 часа, битно е во главном тој да се земе секогаш отприлика во ист временски интервал. Благодарам, господине, добро дојде и до следното јавување, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, се слушаме? Да, одлично ве слушаме, повелете со вашето прашање. Ве молам, јас пред малку поставив прашање, меѓутоа нема можност да го слушнам одговор, бидејќи ми се исклучи телевизор. Само за суплементите, кратко и јасно, како се пијат? Како добро, се пијат? Уште еднаш, да. И со што се пијат, господјата, да. Знам дека праша. Да, се пијат, зависно од препараката. Или пред оброк, како што е, например, Г132 и одредени други препарати, а дел од нив се земаат и после оброк. Самиот производител го наведува начинот на употреба на додатокот во исхрана, а количината на вода која што се внесува е индивидуално. Секогаш она количина вода која што е доволна за да се проголта самата таблетка. Имаме одредени препарати кои што, например, бараат поголема количина на вода да се внесе, таму производителот обично го препорачува тоа, во самото упатство за употреба. Тоа се најчесто не препарати кои што треба да се направи прочистување на дигестивниот систем и обично тоа се одредени лактулози кои што треба да привлечат поголема количина на вода во дигестивниот тракт и тогаш препораката на самите производители е да со самата таблетка или сируп се земе и една часа до две чаши вода. Меѓутоа, сепак велам дека ќе се придржуваат спрема препораките, зашто имаме премногу додатоци во исхрана и индивидуален е начинот на нивното внесување.
И како поинта уште една за која што сакам да проговориме и со тоа и да завршиме ова емисија на Фактор здравје е фактот дека лековите и додатоците во исхраната, рековте, најдобро е да се пијат со обична вода, значи само вода, а да се избегнува алкохол, млечни производи или јогурт, понатаму газирани напитоци, овошни сокови и сето она што на некој начин, како што рековте, аменува pH вредноста или нивото на организмот пред се на желудникот и соковите кои што таму се лачат. Да, затоа што никогаш не можеме да бидеме сигурни како ништо ќе изреагира во желудникот и колку ќе овозможи активните субстанции кои што сакаме да постигнеме нивни ефект дека ќе се ресорбира, зашто ефикасноста на секој лек зависи од постигнатата плазма концентрација, значи колку успеал тој лек преку желудникот да се ресорбира, да дојде во крвотокот и да дојде до целниот орган каде што треба да го оствари својот ефект. Да. И пред тоа ви се заблагодарам, уште едно јавување чинам дека имаме. Повелете, добар ден. Ало, добар ден. Дали сте на линија, повелете? Ајде уште еден обид. Добро, ако не сте на линија, јас тука ви се заблагодарувам, господја Божиновска, за вашето гостување, со напомена дека во месец мај повторно ќе се дружиме и повторно ќе обработиме тема од вашата стручност и специјалност, а тоа е фармацијата. Да, благодарам. Благодарам уште еднаш. Подсетување дека денеска зборувавме за интеракција на лекови со магистар фармацевт Билјана Божиновска, која што е менеджер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје. Ви се заблагодарувам за вашето ценето присуство и споделување на информациите со напомена дека утре во исто време и на исто место се гледаме повторно. Пријатно.